Покрај визуелниот впечаток, Note 15 Pro Plus се истакнува и со својата исклучителна издржливост. Xiaomi овој пат сериозно се посветил на квалитетот на изработка, па така телефонот доаѓа со Gorilla Glass Victus 2 на предната страна и со цел сет на сертификати за заштита: IP66, IP68 и IP69. Ова значи дека уредот не е само отпорен на прашина и потопување во вода, туку и на силни млазови вода под притисок, што е реткост дури и кај поскапите модели. Redmi Note 15 Pro Plus ги заслужи своите пет SGS ѕвезди со докажаната отпорност на падови од висина до 2,5 метри, притисок и свиткување. За потребите на тестот, со тешко срце го фрлавме на разни подлоги, обидувајќи се да симулираме секојдневни ситуации. Уредот преживеа без поголеми траги на користење, а тестирањето на водоотпорност покажа дека може да биде потопен во вода на длабочина од 2 метри цели 24 часа без последици. Со други зборови, добивме смартфон кој со конвенционален и елегантен дизајн нуди надпросечна издржливост. Ако сте меѓу оние што не сакаат заштитна маска, иако и таа е вклучена во пакувањето, овој телефон е токму за вас. Во пракса, ова значи дека Note 15 Pro Plus е телефон што може без проблем да го издржи секојдневното користење, па дури и по некоја незгода, што е голем плус за корисниците кои планираат да го користат уредот подолг временски период.